Не, не постои разлика во износот на средства што се издвојуваат, што ги плаќаат компаниите, како приданост за пензиско инвалидско осигурување, за осигурениците на Фондот на пензиско инвалидско осигурување и осигурениците кои се членови во вториот пензиски столб. Главната разлика помеѓу стариот пензиски систем и двостолбниот пензиски систем е всушност во распределбата на придонесот за пензиско инвалидско осигурување.